Игуменот Георгиј е избран за нов митрополит на Дебарско-Кичевската епархија. Одлучи на денешната седница Светиот архиерейски синод на Македонската православна црква, Охридска архиепископија. Раководен од Светиот Дух, Светиот архиерейски синод едногласно и еднодушно го избра неговото високопреподобие архимандритот господин Георги Ѓорѓевски за митрополит на Дебарско-Кичевската епархија при Македонската православна црква, Охридска архиепископија. Достоен. Наречението на новоизбраниот митрополит Дебарско-Кичевски ќе се изврши на 12 јули 2025 година на Петровден во храмот Свети Климент Охридски, Свети Пантелеймон на Плаушник, а епископската хиротонија и интронизација за митрополит Дебарско-Кичевски ќе се изврши на 13 јули 2025 година на Павловден во соборниот храм на охридските архиепископи Света Софија во Охрид. Одлуката доаѓа откако оваа епархија остана без поглавар по смртта на митрополитот господин Тимотеј, кој беше и портпарол на Македонската православна црква. Митрополитот господин Тимотеј почина во ноември минатата година.